Во врска со извршеното кривично дело убиство на 1 ноември 2024 година во село Арачиново, Скопско, каде што со огнено оружје беше убиен С.А. од село Арачиново, а Х.А. од село Арачиново се здобил со прострелни рани, од страна на Единицата за насилен криминал при СВР Скопје превземени се мерки и активности, при што утврден е идентитетот на сторителите, и тоа Ш.Ш. од село Арачиново и Е.Ш. од село Арачиново. Исто така утврдено е и возилото со кое е извршено кривичното дело, Ауди А5 со скопски регистарски ознаки, во сопственост на Е.Ш., кое е пронајдено и одземено. На 2 ноември оваа година, од страна на Единицата за насилен криминал во координација со ОЈО Скопје, поднесена е кривична пријава по брза постапка против Ш.Ш. за кривично дело убиство, предвидено и казниво по член 123 од Кривичниот законик и кривично дело убиство, предвидено и казниво по член 123 во врска со член 19 од Кривичниот законик и кривична пријава против Е.Ш. за кривично дело убиство, предвидено и казниво по член 123 во врска со член 22 од Кривичниот законик и кривично дело убиство, предвидено и казниво по член 123 во врска со член 19 во врска со член 22 од Кривичниот законик, при што Е.Ш. е лишен од слобода, а Ш.Ш. е во бегство и се превземаат мерки за негово пронаоѓање. Од страна на судија на претходна постапка на двете пријавени лица им е одредена мерка притвор во траење од 30 дена.